Многу забава, дружба, но и учење нови нешта нуди летната школа во Штипската библиотека Гоце Делчев. Децата надвор од школските активности за време на летниот распуст имаат можност квалитетно да го поминат своето слободно време, да учат преку игра и песна. Токму и затоа интересот е сѐ поголем од година во година. Интерес имаме многу голем, интересно им е на децата, нудиме забавни активности, поучни активности, културни. Децата ги носиме и во други институции, во соработка со општината. Сега имаме закажано за посета со градоначалникот, посета со други институции од културата, музејот, Домот на културата, театарот. Моментално работиме работилници со квизови, забавни работилници и така. Го збогатиме нивниот воншколски живот со воншколски активности. Оваа 10-та година по ред како се организира летната школа во Штипската библиотека, пријавени се 43 ученици. Главната цел е да се едуцираат заеднички со дружба. Дополнително, оваа година се приклучени и извидниците, како можност децата да имаат повеќе активности. Секоја година имаме голем број на учесници. Оваа година собравме 43, мислам дека беа точно деца. Кажав дека интересот е голем, сепак мораме да ограничиме малку бројот, да го ограничиме на деца, за да можеме воопшто да ги изработиме работилниците. А инаку интересот е стварно многу голем. Пораката и смисолот за летните школи дека библиотеката е простор за едукација, инспирација и заедништво. Тоа е главната цел, со цел да се научат децата и многу други работи освен од школството, нормалното образование. Дека летната школа нуди многу за секое дете, согласни се и учениците. Поголем дел од учениците на летна школа одат секоја година. Јас сум Надица Левкова, учам во училиштето Банчо Пркеј и ќе одам сега четврто одделение. Јас учествувам на скоро до сега сите летни и зимски школи. Тука е многу интересно, учиме нови работи, правиме експерименти и играме квизови. Денеска цртавме портрети. Доаѓаше една учителка од Малац Генијалац и ни покажуваше како да цртаме портрети. Јас сум Мила Манева, учам во Основното училиште Димитар Влахов. Ќе бидам трето одделение, имам 8 години, мојата наставничка се вика Даниела Бојаџиева. Ја тука доаѓам на сите летни школи и зимски школи. Играме квизови, читаме лектири, играме ора и многу ни е тука интересно. И затоа ја тука доаѓам секој ден. Летната школа во Штипската библиотека Гоце Делчев започна во вторникот, а завршува утре.